скандалозната изјава на поранешниот премиер Никола Груевски за проблемот со откупот на ориз, дека е виновен СДСМ, е последно понижување на оризопроизводителите кои очекуваат помош од државата. Наместо да понуди известни решенија преку интервентен откуп на ориз согласно Законот за земјоделство или преку економските промотори да изнајде нови пазари, Груевски се служи со лаги и манипулации на чесните земјоделци. Го потсетуваме Никола Груевски за сечењето на лента на најголемиот откупувач на ориз, како што ја најави турската инвестиција Леви Диагро минатата година, кога изјави дека проблемот со пласман на ориз ќе биде решен. Каде е сега оваа инвестиција? Зошто не се откупува оризот на земјоделците? Го потсетуваме исто така дека со посредство на Министерството за земјоделство беше договорена и цена на белиот ориз од 50 денари за килограм и 25 денари за арпа. Ништо од ова не се реализира. Сѐ остана само лага и празно ветување на владата. Тоа е начинот на кој ВМРО-ДПМНЕ владеа изминатите 10 години, со понижување и уцена на земјоделците, а за нерешените проблеми во аграрот сите се виновни, само не владата. Остро реагираме и на поделбата на земјоделците по партиска линија. Тие за нас прво се земјоделци, а потоа членови или симпатизери на одредени политички партии.